Драги мои, време е и да започнеме со денешната Естрада Плюс и да погледнеме какви содржини подготви нашата екипа за денешниот естраден магазин. Ташко Карамфиловски ја промовира неговата најнова песна „Дојди ми, љубице“. Покрај оваа песна, тој подготвува уште неколку кои ќе се најдат на неговиот втор албум. Дојди ми, љубице, моја љубичице, како што знаеш ти, љубов еј дари ми. Дојди ми. Ташко Карамфиловски во емисијата „Промо“ ја промовираше неговата најнова песна која носи наслов „Дојди ми, љубице“. Станува збор за една прекрасна љубовна песна со весел ритам, на која што како комплетен автор се јавува Сашко Јанески. Најпрвин да спомнам дека автор на оваа песна е Сашко Јаневски од Ресен Цаци. Го поздравувам и него. „Дојди ми, љубице“ е негова песна во соработка заедно со Славко Ристевски, но меѓутоа Сашко има многу добра приказна во „Дојди ми, љубице“ и навистина се надевам дека ќе му се допадне на слушателите. Покрај оваа песна, Ташко во период од околу 3 месеци сними уште неколку нови песни кои ќе бидат наменети за неговиот втор албум, кој што е во подготовка и треба да излезе за скоро време. Пред се се работи за народни песни. Веќе имам неколку песни што се готови, треба да ги промовирам и исто така и за нив треба да правиме спотови. Така. Се работи за песната „Дојди ми, љубице“ и пред се таа ќе е една од песните на вториот албум, кој досега требаше да биде излезен, меѓутоа од оправдани причини малку времето го одолживме, така, меѓутоа нема да значи дека тоа нема да е во блиска иднина. Како што открива Ташко, на неговиот втор албум ќе се најдат околу девет песни, а една од нив ќе биде препеана стара песна од Тетовскиот крај. Дојди ми, љубице, моја љубичице, како што знаеш ти, љубов